Александра, можам да ти кажам дека овде имаат одлична атмосфера, иако сум заедно само со мојата соговорничка Ана Тодевска. Така, спомена 13. февруари, денот на светски ден на радиото, кој што е прогласен од страна на Генералното собрание на Обединетите нации. Медиумот преку кој што се едуцираме и преку кој што се информираме и секако слушаме радио. Споменав, со Ана сум тука, Ана Тодевска, која што во моментов е на емисијата Без мана со Ана. Добар ден, Ана, за тебе. Денот без мана е? Секогаш. Секогаш е без мана, затоа што радиото е пред се магија, фантазија, но за мене и живот. Мене радиото ми е лек и не само што некој ќе каже работиш. Не, не јас не работам, јас уживам. Така, споменавме 13. февруари, светскиот ден на радиото. Имате, може би, некоја посебна замислена агенда денеска како ќе се прослави овој ден во Хепи Радио? За светски ден на радиото 13 февруари. Да, знаеме дека е светски ден на радиото и ви благодарам за ете што дојдов така на снагости, верувам дека е хепи, нели? Така е, да. Да, да. Светски ден на радиото, ете во оваа прилика им честитам на сите мои колеги што си ја работат работата во радио и немаме некоја посебна замисла за денешниот ден, но тековните емисии мислам дека се доволна причина да не слушаат и денеска. Затоа што секојдневно сакаме да имаме добра програма, квалитетна програма, Скопје да биде среќно, Скопје да биде хепи и да слуша 107.4. Започнуваме сутринска, каже нешто драго, Оливера и Марко од 7 до 10, од 10 до 13 да е без мана со Ана. Верувам дека ми е денот без мана заедно со мене. Би била најсрекна да биде така и годините потоа. И од 13 до 14 Сани модно досие има, да, од 14 до 17 Тина Фина и Реджо е убаво попладне има заедно со нив и за крајот на денот е Малата Маја, иако е повисоко од мене, но така се нарековме Малата Маја или Маја Ристовска од 18 до 21 часот. И тоа е како и секојдневно, односно и светските топлисти и македонските топлисти, ето тоа како некоја агенда секојдневна. Некаков посебен начин на прославување немаме, ама мислам дека и денеска ќе бидеме доволно хепи да си го одбележиме нашиот ден или светскиот ден на радиото. Ќе биде ли во центарот на вниманието доделувањето на греми наградите, бидејќи се случија вчера вечер, па се е актуелна тема, верувам дека во Без мана со Ана ќе поразговарат и на таа тема? Да, секако, ќе биде дел. Јас може би се гледа дека не сум спиена. Греми гледав. Имаше, да, убави настани, убави концертни настапи на светските музички артисти. Ке биде и тоа дел од емисијата од 10 до 13 во Без мана со Ана. Секако тука се и редовните наши рубрики, што многу ми е мило работникот на неделата што добива еден примат на воопшто на емисијата Без мана со Ана, затоа што ги даваме добрите примери пред се на добрите македонски успешни фирми, со тоа и добрите работници и нивните квалитети кои тие ги поседуваат. Па зборуваат колегите за работникот, па имаме изненадување за него, тој не знае ништо што се случува, дека за него се крчкаат муабетите, па имаме изненадување и како еден неработен ден, како една или јавно признание дека тој работник на неделата и треба да продолжи да работи и да добива еден неработен ден како награда од Хепи Радио. Тука е љубов на прва, можам да си го кажам. Љубов на прва, ете утре е 14 февруари. Но јас сакам да дадам еден убав пример за тоа дека за љубовта треба да се говори секојдневно, не само за 14 февруари или не само за, не знам, 30 септември. Така ние нас вера надеж љубов, православен празник, но љубов на прва ете за првата љубов или за најголемата љубов, луѓето сакаат да зборуваат и сакам да бидат влюбени, љубени секојдневно, а не само за утрешниот ден. Кога љуборам? Кога е љубовта во прашање? Ана, верувам дека љубовта ти е радиото. Ке те прашам кога најчесто слушаш радио и ако си во, може би, поголемиот дел од денот го поминуваш во Хепи Радио и си тука зад микрофонот, кога најчесто слушаш радио? Најчесто радио слушам, па, нон-стоп. Хепи ми е задоволство да слушам, затоа што, нели, сакаме да си помагаме едни на други, па ова ти беше добра и ова... Да, супер, па така продолжи. И не знам, конкуренцијата, ја слушам, но убаво е, убаво да имаш конкуренција. Така би бил најдобар. Да, слушам радио, постојано. Ана, ти благодарам за гостувањето во Нова Бис, уште еднаш честитки за светскиот ден на радиото и благодарност до целата екипа на Хепи Радио.
Благодарам. Благодарам и вам. Александра, се